го зголемуваме тој микроменаџмент на јавните претпријатија. Имаме проблем во јавните претпријатија, адресирани од вас, адресирани од градоначалникот. Ве молам во иднина да дојдете спремни со предлог членови на управниот одбор кои што ги исполнуваат сите услови на Законот за јавни претпријатија и кои што се соодветни. Соодветни на таков начин што би можеле да овозможат менаџмент и функционално работење на тие јавни претпријатија. И уште една ствар, во работните групи јас можно е више да не присуствувам, заради тоа што ние, освен тој микроменаџмент кој што го спомнав, јас сфатив дека од иницијаторите на тие работни групи имаат и свои интереси кои што сакаат да ги застапуваат во тие групи, а се член на Советот на општина Кавадарци, политичарите привилегија не смеат да имат, заради тоа што оние политичари кои што се привилегирани се оние политичари кои што се игнорантни. Доколку ние формираме работна група за подобрување на работата на ЈП Паркинг Кавадарци, а бараме повластици за бесплатно паркирање во општина Кавадарци, ние би биле привилегирани. Така да, мислам дека малку треба да обрнеме внимание на тоа. Јас сум изненаден и од двете партии, и од страна на независните кандидати за пристапот кој што го имаат во предлогот на членови на управните одбори. Фала.